Во домашната јавност се создава атмосфера од необходноста за дефинитивно затворање на дводеценичкиот спор. Руски максимум што може да прифати да се изнајде заемно прифатливо, преце за нас прифатливо име кое ќе се користи ограничено во светот. Проценува екс-министерот за надворешни Слободан Чашуле. Универзитетскиот професор Владо Поповски, кој е и председател на партиската комисија за политички систем во ВМРО-ДПМН, за неделникот Фокус оцени дека моделот за решавање на спорот е модифицирано име на земјава, со географска одредница без при тоа да се загрози јазикот, нацијата и уставот.